Како резултат на успешното завршување на благословениот месец Рамазан, утредента наутро, верниците одат во џамиите, за да го клањаат намазот на Фитр Бајрам, што е кронисување на сите наши молитви, кои се извршуваат во овој месец. Значи, целиот уммет и ние, како негов составен дел, со најголема радост го славиме Фитр Бајрам. Во овие празнични денови, раката на милосрдието се протега насекаде, бидејќи овој празник сее радост и среќа во нашите семејства и срца. Ја зајакнува човековата љубов, но во овие среќни денови рамазанската школа не научи да не заборавиме нашите луѓе кои имаат потреба, сиромашните, сирачите, инвалидите, но и нашите исламски институции. Затоа, на крајот на Рамазан, давањето на садакатул фитр ни стана обврска, како што Божјиот пратеник ни покажа дека со давањето на садакатул фитр го прочистуваме нашиот пост од прекумерни зборови. Браќа и сестри, драги верници, во овие денови на радоста на Фитр Бајрам, со чисти срца, се обраќаме кон Семоќниот Аллах да ни даде сила на верување, можност да се одвратиме од гревовите, храброст да простиме и да се помириме, да се насмееме со другите, да негуваме сегашна и уште посветла иднина, да создаваме подобри можности и услови во нашето општество за да го запреме трендот на економски миграции. Го молиме Семоќниот Аллах да им даде радост и надеж на срцата на сиромашните, луѓето со физички и духовни проблеми, за денес и секогаш во животот да бидеме среќни и радосни.